Со излезност од 48,87% од вкупното избирачко тело во Република Македонија, заврши првиот круг од претседателските избори. Според објавените податоци од Државната изборна комисија, повеќе од половината од гласовите се за кандидатот поддржан од ВМРО-ДПМНЕ Ѓорѓе Иванов. Стево Пендаровски, кандидиран од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, освои 37,53% гласови од бирачите, додека Илјас Халими од Демократската партија на Албанците и Зоран Поповски од ГРОМ освоија 4,48, односно 3,61% од гласовите на избирачите кои вчера излегоа на гласање. Во вториот круг на 27 април во трката за претседател продолжуваат Иванов и Пендаровски. Според податоците од Државната изборна комисија, Иванов во Тетово освои 7622 гласа, а во Гостивар 6956. Пендаровски го поддржаа 4403 гласачи во Тетово, а 4717 во Гостивар. Излезноста во деветте полошки општини вчера беше под 40%. Најбројни беа гласачите од општина Јегуновце со 37,33%, а најмал одзив е регистриран во Желино, само 8,84% од евидентираните избирачи во единствениот избирачки список.